Добар ви ден, почитувани гледачи! Ве поздравувам заедно со нашата екипа на емисијата Вкусот на традицијата од комплексот и етно-ресторанот Златно буре Кучково. Во непосредна близина на градот Скопје, на само 20 на минути, каде што можете да уживате идеално место за средба со вашите пријатели, роднини, семејството, место каде што можете да си одбележите важен настан во вашиот живот, роден ден, да прославувате многу нешта, едноставно да го славите животот. За денешната емисија Вкусот на традицијата, што ми беше идеја и што ме потсети, за оваа рецепта, неодамна бев кај едни мои домашни пријатели на гости, каде што го принесо овој специјалитет и вика, кога го пробав, реков, леле, давајте рецепта за ова. И мојата пријателка вели, ова ти е модар патлиџан без мака. Викам, па како се вика? Па така се вика, модар патлиџан без мака. И ми дојде многу интересно, името кое што сама си го создаде, едноставно. Во ова време на пазарот имате модар патлиџан колку што ви душа сака. Многу специјалитети токму потекнуваат во составот од модриот патлиџан, во пинџурот, во турлитава, пржен, подпечен, со лукче, со макдонос, но овој специјалитет ме воодушеви. Зошто? Затоа што не бара многу време, едноставно верувајте ни 10 минути за подготовка и уште 45 минути за печење, го имате веќе на трпезата како топло пред јадење, дури може да биде и главно јадење, ручек или вечера, за со добро винце, домашна жолта и така натаму. За овој специјалитет вас ќе ви биде потребно колку луѓе ќе јадат, доколку е ручек или вечера, еден човек, еден модар патлиџан. Ако го послужите во предјадење, тогаш колку луѓе се на трпезата, рачунајте по половина модар патлиџан. Претходно добро измиен и не ги отстранувате дршките. Ние денеска ќе подготвиме два модри патлиџана. Имаме 150 грама сланина, два црвени патлиџани, половина китка макдонос, околу 150 до 200 грама кашкавал. Ако немате кашкавал, ставете биено сирење. Ако немате биено, ставете обично сирење. 150 милилитри или може дури и една чаша помала, може и 2 децилитри маслиново масло, 3 до 4 чешниња лук, малку биберче, малку црвено пиперче, малку сол по вкус и малку мешан зачин, мешан сув зеленчук по вкус. Сега, да ја проследиме подготовката на припремата, тоа е за модрите патлиџани без мака. Ги задржуваме дршките. Ке внимавате, они боцкаат, но тие ќе ни требаат понатаму, ќе видите зошто, чисто и за декорација и за наизглед. Нив ги подсекувам, но не до доле. Ке внимавате, добро, може и нешто малку и да се подсече, но не е проблем. Да биде околу половина сантиметар, а може и не пол сантиметар. При полнењето може и да ги доотворите. Така. Со се лушпа. Така, го добиваме ова. Сега преминувам и на другиот. Исто така го подсекувам на кругови, меѓутоа, сепак доле да остане неподсечен овој дел. И така ќе го печам.
Па нешто да ви кажам, повкусно одамна не сум јадела. И секогаш ви се наоѓа дома и кашкавалче, и сланинче, или ако немате сланинче, колбавче, црвен патлиџан, макдонос, значи ништо немаме голема филозофија за да го направиме ова. А вкусот е, бога ми, голема филозофија. Да не можете да му се изнајадете. Ете така, еве, што добиваме. Сега, пред да ја почнам со другите состојки, прво оваа сланинка ќе ја насечкам на тенки парченца и малку ќе ја пропршам. Не за друго, можете и така да ја ставите, туку вкусот што ќе го добијам кога ќе ја потпршам е многу поинаков. Она секако ќе си се пече. Ќе капнам неколку капки масло. И како сечам, така ќе редам. Јас секогаш си чувам сланинче дома, кога си направам зелка манџа, дури ја ставам во боранија, во грашок, во компир манџа. Прекрасно. Е така. Нека се запржи малку. Во меѓувреме, ќе го насечкам кашкавалот, па може и вака е подобро. Мек да се топи, значи ви го препорачувам кравиот кашкавал. И овие на половинка. Така. Сега ги ставам тука на страна. И сега го правам преливот, пред да ги насечкам патлиџаните, ќе го направам преливот. Ќе го ставам лукчето во еден сат. Така. Ќе ставам малку биберче. Така. Ќе ставам малку сол. А сол од прилика неполно кафено лажиче. И исто толку мешан сув зеленчук. Ето така. Сега ќе исклучам, мислам дека му е доволно. Да. Колку само да замириса. Ете толку му треба. И сега ќе го ставам маслото. Не скроз до крај, ќе оставам малку за тавата да ја намастам. Ете така. Сето ова го промешувам и го ставам дел од макдоносот, например 3/4. Е така. Еве како изгледа. И вака убаво ќе го измешате да се стопи солта и мешаниот сув зеленчук.
Така. Ова сега ќе го тргнам настрана. Така. Добро. Сега ќе ги извадам патлиџаните во една чинија. Од црвените патлиџани ќе ставам како подлога доле. Тенки кругови ќе извадам. Да се пече патлиџанот на нив. Ете така. Сега ќе ставам малку масленце во тавата. Така. И ги редам патлиџаните. Така. И уште малку ќе ми треба за другата страна. Ето, они се тенки како лист хартија. Уште една. Ете така. Супер. Сега од преливот ќе ставам врз патлиџанот. Малку да го натопам. Каде што има нели и лукче и биберче. Одлично. Еве како треба да изгледа. Сега ги редам тука патлиџаните. Не, вака ќе си направам за полесно да ми биде, во чинијата па ќе ги префрлам. Сега ќе земам со преливот да ги намастам сите парченца од мудриот патлиџан. Така. Едно по едно. Така. Добро, ова да не ми прече. Така. Со едниот прст ќе си отварате, за да навлезе убаво целиот овој мастрав внатре. Одлично. Сега преминувам со полнење. Ставам по едно мало парче измеѓу. Некаде може ќе ставите само кашкавал, некаде само патлиџанче. Зависи од големината на. Можете и вака да го притиснете, за да не зема многу место. Така. Овде уште малку да го засечам. Добро.
Еве како изгледа пред да ја додадам сланинката и пред да го додадам патлиџанот. Го редам овдека. Еве. Така, сега продолжувам. Го земам и вториот и почнувам да намастувам. Кога ќе го печете, ќе се восхитите од мирисот што ќе го добиете во кујната. Сега понатаму продолжувам со парчињата кашкавал. Одберете, значи, кравје кашкавал или некој кој што е специјален за печење. Таман. Еве, таман ми стигна. Значи имав тука околу 150 грама кашкавал. Значи за 2 модри патлиџани 150 е супер. Така. Тоа што ќе ви остане, можете и од дозгори да остане едно парче, значи не е проблем. Ете го и вториот. Еве како изгледа и него го ставаме тука. Така. Сега продолжувам со нанесување на сланинката. Значи ги зимам парчињата и ги редам измеѓу. Со рака сепак ми е најдобро. Тоа што е вишо ќе си падне доле, затоа и ставивме патлиџан, затоа што ќе си се формира самото од себе како сос. Еви и овде едно. Така. Може малку да го подотворам. Ете така. Еве го. Сега го зимате во рака и вториот модар патлиџан и си редите. Убаво, уште не е испечено, а веќе знам како ќе биде. Но и големата тајна лежи во маслиновото масло и во сланинката и кашкавалот што се ставаат.
Каде што имате место, можете и по 2 да ставите. Ајде така. Ова е готова. Мислам со полнењето. Сега што следува? Овие неколку што ми остана. Или изедете си ги, или ставите ги помеѓу мудрите патлиџани. Ајде така. Сега, и ова што ми остане исто така. Пред да ги наредам патлиџаните од озгора, сега ќе додадам уште малку макдонос овде и ќе додадам уште малку маслинов зејтин, но и малку црвено пиперче. Ете така. И сега сме комплетни. Но црвеното пиперче го додавам за печејки. Мудриот патлиџан печејки се, ќе подгори малку мудриот ова црвеното пиперче. Прекрасен вкус има да добие. Ајде така. Сега ги полевам повторно со овој мастрав. Со полно макдонос. Ете така. И вака убаво ги премачкувам. Тоа што е од појке, нека падне внатре во тавата. Ете така. Рестото од патлиџанот ќе го насечкам и ќе го ставам во тавата. Дел во тавата, дел врз патлиџанот. Врз мудриот патлиџан. Тука од страната. Така. Сега повторно ќе направам ливчиња од патлиџанот, за да ги покријам, за да не изгорат во печењето. Они ќе бидат убаво испечени, а патлиџанот црвениот служи сега да ги заштити и да им даде па еден убав киселкаст вкус. Која убавина. Така. Доволно е тоа. Одлично. Сега тоа што ќе ми остане повторно, додуше нема многу. Така. Нема потреба да додавате ни сол, ни ништо. Ќе се растопи самиот патлиџан и ќе си поприми од солта, од зајрето што беше со макдонос. Ете така. Сега ќе му го ставам уште ова масленце што остана. Редната ќе ни биде, ми остане уште малку кашкавалче. И него ќе го ставам. Ете така. Редната ми е вклучена на 250. Прво ја ставам на 250 и вака натиснувам на рацете. Потоа намалувам на 160-170 и го оставам да си крчка полека. Откако ќе забележите дека сето ова е печено на самиот крај, само така испечени патлиџаните, само ќе ги
тргнете настрана, да се спушта доле и да остане макдоносот најодозгора. Може би 1 час, 45 минути до 1 час, потоа при самиот крај повторно додадете температура 200, нека се запече малку од дозгора и веднаш послужете го. Ова се служи, значи, од рерна, веднаш на трпеза. Останете со вкусот на традицијата, да видите како ќе ги послужиме овие модри патлиџани без мака. Како убаво изгледаат нашите полнети патлиџани без мака. Па какво сосче имаат. Јас ќе си земам малку, за да остане и за другите. Ете така. Како ова мириса. Како ова мириса. Прекрасно нешто. Го послуживме со салата, со малку пиндурче, со лута пиперка. Сега да го вкусиме. Сите овие вкусови комбинација на зеленчукот. Совршено добро. Не можам да престанам толку што е добра. Значи, кога ќе се помешаат сите тие вкусови, тоа е нешто екстра. Макдоносот, лукчето, маслиновото масло, патлиџанчето му дава така киселкаст вкус. Кашкавалот, димената сланинка. Прекрасно нешто, прекрасно. Можете и со лепче, еве вака, па и да мацнете од тоа, затоа што и така треба да биде, треба да има сос. И можете од сосот да си ставите вака од дозгора. Нешто прекрасно. Драги мои, ве поздравувам до следната емисија Вкусот на традицијата со една мисла дека затворената врата баш никому за ништо не му служи. Ниту тагата да излезе, ниту среќа да влезе. Затоа отворете. Тоест, отворете ја душата. И тагата ќе излезе, и среќата ќе влезе. Довидување до следната емисија, ве поздравувам.